Раководителот на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани, Владко Минов, ги известува граѓаните дека 15 март оваа година е рокот кога сите земјоделци се должни да ги пријават состојбите и промените во нивните земјоделски култури. Од подрачната единица Кочани апелираат до земјоделците да го запазат рокот за пријавување, бидејќи е еден од условите за добивање на субвенции за 2014 година. Законскиот рок го имаме повеќе години со ред, но од оваа година веќе ќе биде еден од условите кои што од наредниот, односно наредниот ден после 15 март, од 16 започнуваме со пријавувањето на субвенциите и се што ќе биде потоа пријавено во самиот фарм регистар нема да биде земено во обзир за субвенциите во 2014 година. За тековната година рокот за пријавување за субвенции е 30 мај, што значи дека ќе нема никакви продолжувања, што беше случај во минатите години. Целта е навремено да бидат исплатени субвенциите, бидејќи со пролонгирање на роковите, практично се остава простор за доцење и во исплатата на паричниот надоместок, а тоа пак предизвикува реакции кај корисниците.